ако би имале магичен стап, кои се двете работи што би ги смениле во нашата држава? Магичен стапче. Со магичен стапче. Магичен стапче би сакал би да имаме, да речеме некако да не даме лек за короната. Не само вакцин, не и лек, па не само за нашата држава. И лек, ама знаеш, вели за магичен стапче, што не се случува во реалноста, за жал. Да. И да сите болни се излечат, и не само од корона, и после тоа да никој не се плаши дека мора да биде со маска и така натаму. Тоа би било, иако за жал не се случува тоа. Гледаме со сите напори што се вложуваат во таа насока. И магично стапче да можам некако да сиромашните ги направам барем со пристојни, со просечни приколи, барем да не страдат и не копаат по контейнери. Тоа ми е многу жал кој ќе видам луѓе кои копаат по контейнери, а не заслужуваат. Ова може би е и вашата желба за ова нова година. Да. И некако да се почитуваме малку повеќе меѓу себе. Гледам дека јас имам моето годишно обраќање да терам се на политички терен. Го реков тоа, све ми е јасно дека има борба за власт, има желба за моќ, интереси и така натаму. Меѓутоа така настана гладиаторска борба на живот и смрт. И што посакувам? Посакувам макар малку повеќе, прво ние, политичарите, да се почитуваме меѓу себе. Па ќе тераме борба за власт, едно за друго, за фотели, ама макар малку повеќе да имаме респект као према човек. Денеска сме, утре не сме, па треба да пиеме кафе, па треба да кажеме добар ден комшија, како си. Тоа го посакувам. Не знам дали ќе се случи, но стварно го посакувам. Вашите желби за ова нова година? Едноставно е, пак ќе здравје пред се. И последниве години навистина сватевме дека тоа е основното, затоа што кога тоа го немаме, гледаме што се случува. И мислам дека многу од луѓето во држава ќе бидат посрекни само ако имаме можност за подобро здравје. И понатаму среќата зависи секој индивидуално што ќе направи и ќе постигне.